Одговорот за нив е да учат прво јазик. Ова е првиот доказ за нив е да учат прво јазик. Секој по јазик што значи? Све. Секој по јазик значи све, сите. Како јас, на пример, да велам, секој од вас утре да дојде и да ја имат научено на памет сура Мулк. Ова што значи? Само Абдурахман не? А? Не значи. Ова значи све, посебно зависи од контекстот на реченицата што е. Или на говорот што е. Зависи од контекстот. Кога е во врска со верата, овде влегвит све. Зашто посланикот салаллаху алейхи ве селем е најпрецизниот човек што Аллах субханаху ве таала го имат одбрано и ги имат одбрано најпрецизните зборови. Немој пратеникот салаллаху алейхи ве селем во едно место да велит: секој бидат те однесвит во заблуда, и во едно место да велит: не е секој бидат. Немој. Хадисот што вели посланикот салаллаху алейхи ве селем: "Мен сенне фил ислами", оној што правит еден суннет во исламот. Што суннет? Еден суннет што е остарен, што никој не работи со тој суннет. Тој, вели пратеникот салаллаху алейхи ве селем, тој кој го оживет еден суннет, го имат наградата, а? И оној што работит по тоа, и тие што ќе работат, исто ќе го имаат награда. Нема да му се намали на никого од ними. И немој посланикот салаллаху алейхи ве селем овде да велит, зашто тие овој го земет за доказ, овој хадис. За новотари, за да стават новотари. Зашто пратеникот салаллаху алейхи ве селем вели: кој го оживет еден суннет. Значи, се имаат работено по тој суннет еднаш. После едно време го имаат оставено асхабите или муслиманите, не работит никој по тој суннет и ти сега го оживеш тој суннет, го земиш севапот. Не значи ти да ставиш нешто ново во вера. Зашто посланикот салаллаху алейхи ве селем вели: оној што ставит нешто или некоја новотарија во нашата вера, што нема, не е од верата, нема да му се прифати. И овде не е туку некој. Овде е све. Зависи, рековме, од контекстот на зборовите, затоа што мутезилите, кога зборуваа за Куранот, како му рекоа на имам Ахмед, а? Аллаху халику кулли шеј. Аллах е створителот. Аллах има створено све. Вал Курану шеј. И Куранот е нешто. Вели овде, му рече тогаш имам Ахмед, гледајте ваму. Аллах субханаху ва таала кога кажува за народот на Семуд. А? Тудеммиру, за она, кога зборви за народот на Семуд, кога Аллах субханаху ва таала ги уништи ними со ураган. Тудеммиру кулле шејин би изни раббиха. Аллах субханаху ва таала вели, она уништи све со дозвола на Аллах субханаху ва таала, ураганот, ветарот, јак силен ветар, уништи све. Дали уништи небесата? Дали ја уништи земјата? Не ги уништи. Значи, овде контекстот е оно што Аллах субханаху ва таала сакат. Значи, зависи од контекстот на ајетот и од реченицата, тогаш се земит овој збор. А овде кога се работи за вера, кул, овде влегуваат секоја новотарија. Немат разлика, било то мала, било то голема, секоја новотарија те однеси во заблуда. Аллах најубо знае.